Пред уписите во прва година, традиционално Штипската гимназија годинава организираше отворен ден за учениците од завршна година од основното образование. Оние кои што ќе дојдат да се запишат во гимназијата и ќе бидат дел од семејството на средношколци, нема да зажалат, ќе се стекнат со квалитетни знаења, продлабочени знаења, ќе имаат една стимулативна средина за воспитување и образување и непречено следење на наставниот процес. Освен наставниците да го покажат училиштето во најдобро светло, се потрудија и оние кои овде веќе учат. Јас како ученичка во гимназијата Славчо Стаменски имам голема чест да ги запознаам моите пријатели, а воедно и деветоодделенците, со условите кои што ги нуди гимназијата и да ги споделам моите искуства со нив. Но, што за понуденото мислат оние кои својата одлука каде ќе го продолжат образованието допрва треба да ја донесат? Ја разгледав гимназијата и всушност мислам дека дојдов до заклучок дека ова училиште е најдобриот избор за мене, затоа што овде ги видов сите оние работи кои што мислам дека ќе ми помогнат во иднина. Јас сум импресионирана од ова што го видов денес во гимназијата и сум сигурна дека сум иден ученик во оваа гимназија од наредната година. Уписите за ученици во прва година средно образование се закажани на 17 и 18 јуни. Според конкурсот за запишување на ученици во јавните средни училишта, во источниот регион има вкупно 2720 слободни места за ученици во прва година.